Од утре стартуваат консултациите помеѓу власта и опозицијата за усвојување на уставните измени, предвидени со преспанскиот договор, откако на вчерашниот референдум не беше постигнат потребниот цензус. Дали постои амбиент за постигнување договор со опозицијата за необходното двотретинско мнозинство? Премиерот Заев вели дека ќе се знае за неколку дена. Референдумот еве заврши, граѓаните да дадоа јасен правец, во кој правец се движи Македонија и по кој пат треба да чекорим. Ако некој понуди алтернатива на тие разговори, ќе разгледаме тие алтернативи. Но никој не вика што е алтернатива на НАТО и ЕУ, никој не вика дека има подобар договор или може да се направи подобар договор. Апсолутно многу се очигледни, јасни чекорите по кои што треба да се движи Македонија. Од тој аспект јас очекувам одговорност од сите да се носат одлуките. Оти во спротивно, ако кажеме добро, не носиме вакви одлуки и не учествуваме во гласањето во парламентот, треба да кажеме што. Доколку нема двотретинско мнозинство, премиерот Заев е подготвен да излезе на предвремени парламентарни избори уште во ноември, но опозицијскиот лидер ја отфрла фрлената ракавица. Вели ова не било битка за избори, порачувајќи му на Заев дека наместо за предвремени избори треба да размислува за оставка. На претениците им порача да ја прифатат пораката од народот, кој јасно кажал стоп за договорот со Грција и да не гласаат за уставните измени. Бројките се немилосрдна категорија и многу јасно во моментот го изразуваат расположението на граѓаните на Република Македонија. Ова беше битка за Република Македонија, не беше битка за предвремени или било какви други избори. Убедливата подршка од мнозинството граѓани кои вчера позитивно се изјасниле на референдумот, за премиерот се доволен сигнал да не поднесе оставка. Изборите ќе ги сменат состојбите на подобро во функција на број на пратеници за гласањето на уставните промени. Ако дојде до тоа да формираме влада, тоа значи ќе очекуваме веднаш технички министри за внатрешни и труд и социјала, заменици министри кои ќе се предвидени, технички премиер, се стигат роковите, да, тогаш се скратени рокови, се оди во согласно закон и устав во брзите постапки, имајќи во предвид дека треба да стигнеме и до роковите со Грција. Коалицискиот лидер на Заев Ахмети пак не е на иста линија со премиерот околу предвремените избори. Вели избори не се потребни, бидејќи актуелниот собраниски состав има мандат за решавање на прашањата со соседите и евроатланската интеграција на земјава. Денес граѓаните на нашата земја, одлучувањето и го делегираа на Собранието на Република Македонија и на пратениците избрани на легитимни и демократски избори. Ние сме избрани за да донесеме важни одлуки, храбри одлуки, а не да калкулираме за идните избори и идниот мандат. Со нашиот глас во собранието, ние ја определуваме иднината на нашата земја, иднината на генерациите што доаѓаат после нас, но иднината на југоисточна Европа. Доколку не биде постигнат договор за уставните измени, како можен датум за евентуални предвремени парламентарни избори, се споменува 25 ноември.